после свадбината церемонија секој од нас сака на љубаво да го уреди својот дом. Благодарение на Технокоп во овој прилог е погледната како нивните клиенти ги уредија своите домови, а станува збор за два стана во Куманово. Едниот инсистираше гарнитурата да биде по мерка, тоест да се уреди по негова желба. Гарнитурата е изработена од топли бои, платно, ЕВП изведба со релакс од едната страна. Кујната и комодата во соодветни бои, небесна плава и бела. Изведба медијапан фронт фарбан во висок сјај со шанк во полукружна изведба. Прилично голем садопер во агол за да се подполни целиот и да остане што поголем работен простор. Комодата на која што е поставен телевизорот е централно поставена. Вториот стан е комплетно опремен, почнувајќи од спална соба, ходник, дневен простор, кујна и трпезарија. Спалната е тапациран лиже во форма по желба, исто така на клиентот. Изведба во еко кожа, сребрена боја со сјајни копчиња, плакар во агол со лизгачки врати. Во ходникот ставени мали ормарчиња со многу мала длабина, бидејќи просторот е навистина тесен. Кујната, трпезаријата и дневната се сместени во еден простор. Модерен дизајн со јаки тонови, розови и црни во висок сјај. Невообичаено решение за кујната, мал простор за садопер, фурна поставена во висока зона, ладилник веднаш до неа и грејна плоча средишно поставена со островски аспиратор. Комода и клуб маса во висок сјај исто така со сјајни рачки. Аголна гарнитура единствено беше идеално решение за овој простор во изведба пинк еко кожа со перници во платно, соодветно на зависите и теписите за да се добие идеален ефект. Бидејќи ни остана уште многу мал простор, ставивме ротациона фотеља со мали димензии. Се надевам дека ви се допадна овие два стана уредени од Технокоп и дека ви се идеално решение за да размислувате како тие да го уредат вашиот дом. Тие сигурно ви е возможија да добиете некоја идеја и да имате и вие убав и топол дом.